Денес е понеделник, 15. април 2024 година. 106-тиот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 260 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 53 минути, а ќе зајде во 19 часот и 15 минути. Денот трае 13 часа и 22 минути. Месечината, која е во фаза на прва четвртина, нема да изгрее ова денонокие, а ќе зајде во 2 часот и 5 минути.